Премиерот Зоран Заев ќе ја чека истрагата, па потоа ќе одлучи дали ќе ја прифати оставката што му ја понуди министерот за здравство по трагедијата во Тетово, во која во пожар во модуларната ковид болница 14 лица загинаа, 12 се повредени. Денеска, без да се обрати пред јавноста преку соопштение, вели дека одговорност ќе има врз основа на фактите, а не политички пресметки, но без да прецизира за какви пресметки мисли. Имајќи предвид дека истрагата се спроведува со висока динамика и дека истата е обезбедена со највисоко ниво на стручност и професионалност, мојата проценка и одлука по однос на поднесените оставки ќе ја базирам исклучиво на фактите кои ги добивам од истрагата, односно исклучиво согласно утврдените причини за избувнувањето на пожарот. Очекувам тоа да се случи брзо во следниот период, зашто уште еднаш апелирам до сите институции за брза и темелна истрага. Одговорност има и ќе има, јасно утврдена врз основа на непобитни форензички факти, а не врз основа на политички пресметки. Премиерот вели дека не се појавувал во јавноста бидејќи не сакал да влијае врз истрагата. По соопштението на премиерот, министерот за здравство не одговори на прашањето на телевизија 24, дали ќе продолжи да ја врши функцијата со оглед на тоа што вчера не кажа дали оставката која, како што вели, од морални причини ја понудил, е неотповиклива. Одговор нема ниту од заменик министерот Илир Хасанин, кој рече дека оставката е највисок морален чин. Според опозицијата пак понудената оставка на Филипче е договорена со Заев, само за да се прави театар пред јавноста. Двајца блиски како Заев и Филипче не се поднесуваат документи без предходен договор. Секој во државава знае за блискоста на Заев со Филипче. Секоја натамошна игра со оставката на Филипче е само купување време, смирување страсти и дефокус од проблемите со груби лаги, нечовечност и театар при толкава трагедија. Пеплосани се луѓе, тие прават политички театар. Во меѓувреме, директорите на јавнозравствените установи, кои што ги поставува и менува министерот за здравство, испратија писмо до премиерот во кое бараат Филипче да остане на функцијата. Тоа е всушност толбот на овој систем, систем кој докаже дека спасува животи. Почитуван премиер, не ја прифаќајте оставката на министерот Филипче, само сватете ја како длабоко морален чин на човек кој демонстрира висок степен на етика, морал, емпатија. Почитуван доктор Филипче, продолжите да не мотивирате за да можеме да ги претвораме емоциите во иницијатива за уште подобар здравствен систем. Нема оставка за министерот Филипче. Дел од лекарската фела пак јавно побара оставка од министерот како морална одговорност. Министерот за здравство прв пат пред јавноста се обрати денот како се случи трагедијата во Тетово. Филипче прво изјави дека ќе чека истрагата да заврши, па потоа ќе одлучува дали ќе поднесе оставка. 24 часа подоцна министерот во кусо обраќање до јавноста изјави дека сепак од морални причини понудил пишана оставка до премиерот. Неколку часа пред Филипче да ја соопшти неговата одлука за оставка, од морални причини оставки поднесува и заменикот министер за здравство, како и директорите на Тетовската болница, кои дотогаш воопшто и не се изјаснија за стротната несреќа со објектот со кој тие раководат.